Μας δα πρώτα δόγια πώς δε πέγεσαι τη πέντ γόντινη. Иначе, много съм возбуден и стварно, после 55 години да дойде човек да се го види, нели, родниот край, стварно е една голема возбуда. Тръгваме вчера, овај, поручек, знаеме дека има проблеми ако одиме со автобус на граница, така да денес, цел ден, бехме во родното село, го поминавме. Јас сум иначе заедно со брат ми, брат ми живее во Чешка, и он е тука, па заедно се сликавме, куќата стара, изрушена ни е едно друго, ипак, овај, имаше голема носталгија, еве, дојде и тоа време, значи, да дојдеме во родниот крај. Пистево оти то тема ме тус политикус просигес по зуне ста Скопја ке стис алес хорес тис Анатолитис Европис, капоте преби на тελјоси. Оси екс αυτόν, θέλουν να επιστρέψουν και να ζήσουν στην Ελλάδα για το υπόλοιπο της ζωής τους. Οι περισσότεροι είναι και μεγάλης ηλικίας. Κατά τη γνώμη μου νομίζω ότι πρέπει να επιστρέψουν. Η πολιτεία πρέπει να τους δώσει αυτή την δυνατότητα και πρέπει να πάρει και αυτή την πρωτοβουλία. Επίσης, θεωρώ ότι πρέπει να πάψουν και οι ερυθρές λίστες, οι περίφημες ερυθρές λίστες του Υπουργείου Εσωτερικών ή της ΕΡΥΠ, να κλείσει και αυτό το κεφάλαιο. Και όσοι εξ αυτών των πολιτικών προσφύγων θέλουν να επιστρέψουν στην Ελλάδα, να συνταχθούν με το δεδικασμένο, το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους, ας το πράξουν και ας επιστρέψουν πίσω. Νομίζω ότι κανένας στο 2003 που ζούμε σήμερα δεν έχει να φοβηθεί τίποτα από κανέναν. Добар вечер, добро ни дојдовте наши гости. Сакам да признам дека тоа моје добродошли не е од се срце, заради тоа што само половината моје срце е тука, со вас, а другото половина е надвор, тамо со тие други наши кои не може, кои не успеа да бидат денес тука. И во овие мигови би сакал да апелирам до грчката демократска јавност, би сакал да апелирам до сите прогресивни сили во Грција да го направат големиот чекор, расистичкиот закон од 82 година да го поништат и да го овозможат достоинствено нашите луѓе да можат да бидат наши сограѓани. Драги пријатели леринчани, денеска за прв пат после 50 години се наоѓам во мојата земја, во земјата која сум родена. И во земјата за која се боре и ние, како малцинство македонско, да имавме своји национални права и слободи. Му благодариме на грчката влада, на овие нашите другари, што сепак ни овозможија после толку години да можеме овде да се наѓеме меѓу вас. Денешниот ден за нас, а и за вас е голем историски ден. А повеќе за нас кои сепак ни се даде можност да дојдеме да ги посетиме нашите родни места. Има многу да се збори. Овој 20 август од една страна ме радува, но имаше и еден друг 20 август 49 година, кој август за нас беше најчрни август. И овие сите што се најнешто сме тука, тие дечиња од 2 и од 14 години тога, сега мажи од 60 и 65 години, да можат и тие тогаш голи и боси, да му се даде можност сега и тие да бидат тука.
Ретроградната политика спрем македонското малцинство во Грција продолжува и натаму како дел од генералната политика на официјална Атина кон негрците во таа земја. Беше ветено укинување на симптоматичната уредба од 1982 година, која на недемократски и на нецивилизаторски основи ги крши основните човекови права на една категорија поранешни грчки граѓани, само и само затоа што се негрци по род. Но засега останува по старо.